Аптеките кои денеска беа дежурни беа полни со граѓани кои бараат да купат заштитни средства од вирусот. Заштитни маски, средства за дезинфекција и ракавици беа нивните главни барања. Екипата на ТВ21 посети неколку аптеки за да види дали има заштитни средства и која е нивната цена. Имате алкохол од 26% алкохол? 26? Не, само мало од 100 мл последно купувај. Маски имате? Нема. Нема? А кај може да најдам? Никаде, во нашите аптеки нема на никаде. Здраво. Дали имате алкохол? Немате? Гел нешто со дезинфекција? Ништо моментално за дезинфекција, ништо. Ние влажни марамчиња. А кога ќе добиете? Од утре. Аха, а маски имате? Маски имам. Колку се? 30 денари парчи. Дека цените на заштитните средства се покачени, потврди и пазарниот инспекторат. Пред неколку дена министерот Филипче рече дека покачувањето на цената на заштитните средства од вирусот е поради покачување на цените при увозот. Јас не би обвинувал додека не се видат увозните фактури, заради тоа што Државниот пазарен инспекторат на многу места констатираше да, на вистина зголемени цени, но заради зголемени цени на добавувачите од странство. Врз основа на мерките од владата, Државниот пазарен инспекторат заедно со Агенцијата за лекови и медицински средства треба да спроведат инспекции на сите места каде што се продаваат заштитни средства од вирусот.